Масовните врнежи донесоа измешани чувства кај македонските граѓани, Јелена. Да, Ацо, според коментарите на социјалните мрежи, македонците повеќе би сакале да е сончево цело време, но да нема суша, односно да врне само надвор од населени места и тоа со систем капка по капка. Да не должиме многу, ќе врне или не, и понатаму дознаваме од Ведермен. Од просто прават сложено, што е можно поиздолжено, иако тоа не е пожелно. Здравје Боже, здравје министре, ти само дај бе министре, но прво стајте министер, дождов кисне. Појава на мокри чорапи ради лошиот атмосферски систем, на Партизанска кај што тапкаат во место, а утре ако врне пак, битно дека ќе се шлапкаат во нешто. Реалноста, бе. Тоа е Ведермен. Peace.